Глобално ќе кажам дека состојбата на жената и позицијата на жената во Франција е подобрена ако зборуваме за учеството на жените во политичкиот живот. Забележуваме дека прогресивно процентот на жените кои што се наоѓаат на високи политички функции и во владата и во собранието се зголемува. Например, во собранието мислам дека во светски рамки една четвртина жени праценици, а во Франција 40% жени пратенички. Ги немам точките бројки, но мислам дека во рамки на француската влада, актуелната, која што ја води премиерот Кастекс, има повеќе жени од мажи министри. Носењето на одлуката, прво, да се пријави насилството, што може да повлече и најчесто повлекува и развод на бракот, е голема одлука за секоја жена. Ситуацијата во државата, од економски аспект, ја знаеме сите каква е, и поголемиот дел од жените не се финансиски стабилни за да може да се дозволат да го напуштат домот, односно, да почнеме тоа дека најчесто немаат никаде да дотидат. Во многу случаи се случува да родителите не сакаат, нели примарното семејство не сака да ги прими назад, така да немаат имот на своје име, треба да заминат под кирија со една минимална, накај просечна плата. Од 90-ти натаму, со зачетокот на дигитален маркетинг, а посебно сега веќе со хиперкористењето на биг дејта, на голема дата, начинот на кој се практикува маркетинг е комплетно различен. Многу е веќе поважно да се работи прецизно, да се работи во вистинско време, да се таргетираат микро групи, микро елементи. Живееме во време во кое да се биде добар лидер, според мене, е да се биде автентичен, да се биде искрен, да се биде директен, да се водиме од принципи и од вредности, визави онаа хиперактивност. Предпоставувам темпераментот, музиката, карактерот, размислувањето, се некако се поврзани. Музиката пред се е една креативна работа заради тоа што е работа со уметност. Фокусирана сум само на чадорите, а првенствено и од кога во едно нешто ќе дадам целосно мојата енергија, имам потреба да правам веќе нешто друго.